Во 10-тиот стих апостол Павле ќе каже: „За да го познаам Него и силата на Неговото што? Воскресение.“ Ние денеска гледаме дека луѓето се безнадежни. Мислат дека смртта е крај, готово, завршено е со него, ништо повеќе од него нема. А ние знаеме дека постои надеж. Која надеж? Во воскресение. Баш неодамна зборував со некој и велам, се чудам на она што се случува во нашето окружение, посебно меѓу моите колеги, не од нашата заедница, од една друга заедница, нема да ја спомнам по име. Зборуваат толку добри работи од Библијата и зборуваат за воскресение, и сѐ ќе укажат како што стои во Светото Писмо. Сѐ до оној момент додека не дојде да покојникот треба да се спушти во раката доле во дупката и велат да го испратиме во неговиот вечен дом. И сето претходна надеж која што му е дадена на секој оној кој што тагува во тој миг е загубена. Е фрлена доле во дупката, готово, вечен дом. А апостол Павле вели: „Не, не, не. Постои воскресение.“ И вели, не само тоа, него го познавам него, кого? Оној кој што може да ни го даде воскресението. Исус Христос.